Зошто спиењето е толку важно? Сите тие податоци што ги добиваме во теков на денот, тие се репроцесираат во текот на спиењето. Значи, тек кога ќе си легнеме да спиеме, нашиот мозок прави една реконструкција, анализа и решава што ќе запамниме, што ќе заборавиме. Која е логиката на тоа, кога ќе речеш 15 минути се изгубив? Power nap, значи, многу се препорачува, трае 15 до 20 минути, меѓутоа не може секој да прави power nap, ама може секој да го тренира и да го вежба. Човек ќе си ги затвори очите, нели, ќе почнам да бројам, кога дишам до пет, кога вдишувам, кога издишувам до пет и само тоа ќе правам, еден, два, три, четири, пет, и гледам да се смирам, да заспијам и се опуштам. Да не заспием овде. И така да, сето тоа и сега одеднаш ќе падне пенкалото и тогаш ќе се разбудам, затоа што при преминот од површен сон во длабок сон, доаѓа до релаксација на мускулатурата и тоа паѓа. И тогаш паѓа пенкалото и ме буди. Најчесто далинско паѓа, тоа е. Најчесто далинско телевизор паѓа. Или далинско, да.